Со грант од Јапонија во вредност од 302.000 евра, во Македонија ќе се финансираат пет проекти за помош во справувањето со мигрантската криза и за санирање на штетите од минатогодишните поплави. Корисници на парите: Општа болница во Гевгелија, Здравствениот дом во Берово, Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани и општините Кривогаштани и Куманово, со свои претставници денеска потпишаа договори за грантовите со координаторот на проектите во Канцеларијата за врски во Скопје при Амбасадата на Јапонија од Виена. Со 70.000 евра се планира да се реновира Подрачното основно училиште Свети Кирил и Методи во селото Горни Подлог во Кочани, а кое беше погодено од поплавите во февруари минатата година. Грант од 302.000 евра, одобрен преку програмата Грант помош за поддршка на мали проекти, основана е од владата на Јапонија. Преку грантот, програмата што во Македонија е почната во 1996 година, до сега се спроведени над 100 проекти во вредност од 6 милиони евра.